Тоа што во изминатото првенство Осогово играше подпросечно и оствари подпросечни резултати, не ги задоволува луѓето кои го водат клубот, па затоа за новото првенство се кројат амбициозни планови и високи дострели. За остварување на истите потребни се соодветни засилувања, но и обезбедување квалитетна финансиска поддршка. На исполнување на првиот услов веќе се работи, со тоа што клубот е во преговори со повеќе фудбалери. Речиси е сигурно дека нови членови на Осогово ќе бидат Бранислав Јовановски од пробиштипски Рудар, потоа Марио Атанасовски од Каменица САСА и Бојан Петров од 14 октомври 1946. Стратегијата на Осогово во последните неколку години беше насочена кон создавање сопствен фудбалски потенцијал, како резултат на што во минатото првенство жолто-сините играа со фудбалери од Кочани и околината. Таквата работа на долги патеки создаде дваесетина фудбалери, чии квалитети допрва ќе дојдат до израз, особено доколку клубот успее да ги реализира сите планирани засилувања, со кои ќе се создаде корисна конкуренција и ќе се подигне квалитетот во играта. Амбициозните планови за новата фудбалска сезона сигурно ќе бидат магнет и за други фудбалери кои играле за кочанскиот клуб, повторно да го облечат жолто-синиот.